Во Основниот граѓански суд во Скопје денеска се одржа првото рочиште по тужбата на Сојузот на синдикати на Македонија против владата. Според синдикатот, за околу 138.000 работници во јавниот сектор, различно е постапувано при уредување и исплата на платите за работните места, за кои е потребно ист вид и степен на образование, исто работно искуство, ист обем и услови за вршење на работните задачи, и со тоа е нарушен принципот содржан во меѓународните документи, дека за работа од еднаква вредност и еднакви работни задачи треба да се добие еднаква плата. Со ова се дискриминирани поголем број лица работници, со што владата го наруши принципот на еднаквост на граѓаните и работниците, кој е уреден во член 9 од Уставот, со што не ги усогласуваат платите на вработените, а онаму каде што го прави тоа, го прави без никакви објективни услови и критериуми по лични желби на одредени министри. Се вели во соопштението. Тужбата на ССМ доаѓа откако претходно пропаднаа преговорите за усогласување на платите за 2800 денари за сите вработени во администрацијата, за колку што се покачи и минималната плата.